Драги наши гледачи, добро утро. Денеска разговорот ќе го започнеме со една позитивна мисла, со едно позитивно искуство и убаво расположение, затоа што секогаш кога до мене имам автори на книги, навистина пријатно се чувствувам и се обидуваме сета таа позитивна енергија да ја пренесеме преку малите екрани. Татјана Гаврилова денеска е моја соговорничка, затоа што има убав повод, има многу што да раскаже, но еве последниот повод заради кој што денеска е заедно со нас со Здраво Македонијо е мачето Мице. Татјана, добро утро за вас. Како сте утрово? Добро утро. Па и јас како вас позитивно се чувствувам. Така. Ќе кажам пак уште еднаш многу поводи со вас зашто да се разговара, но еве ќе кажем она што е најново кај вас е мачето Мице, една прекрасна книга за деца. Ќе имаат можност нашите гледачи во текот на разговорот да дзирнат малку од она што го има внатре како илустрација, но ајде најпрво да ни кажете кој е мачето Мице? Мачето Мице е едно измислено маче, всушност. Уна милениче кое што јас сум сакала да го имам цел живот. За идејата за името започна од онаа приказна, ако се сеќавате кога бивме помали, за глувчето Мице. Таа беше малку тажна, па јас решив кога ќе пишувам книга да биде позитивна, да предизвикува смеа кај децата и затоа го нареков мачето Мице. Баш убаво, наменето за дечињата, една убава позитивна приказна. Ајде малку повеќе околу самиот процес на напишување или на создавање на ова прекрасно дело. Знам дека е посветено на вашата ќерка, која што се вика Мила, но во книгата се вика Ема. Да, точно. Значи, поголема инспирација за еден родител нема од неговото дете. Всушност, карактерот на ќерката моја, која што ме инспирираше, е симбиоза од Мице и Ема во едно. Значи, палавштините на Мице, заедно со убавиот лик, добрината и карактерот на Ема се споени во едно и така даваат една весела динамика во книгата. Инаку книгата содржи 10 раскази. Секој расказ е една засебна приказна. Предпоставувате дека тоа е во секој расказ има по една мала палавштина што ја прави мачето Мице. Станува збор за едно семејство, нели, од мајка, татко и ќерка, нивниот секојдневен живот, начин на функционирање и едно маче кое што им го зачинува животот. Верувам дека во истите раскази има и поука за децата, нели, да научат низ вакви убави приказни како треба да се однесуваат? Секако. Главната идеја беше да се кај децата преку читањето да се соживеат со ликовите, на моменти да се поистоветат со мачето Мице, иако многу родители ќе ми замерат, да гледаат како размислува умната Ема, како помага во домот, тоа е број 1, нели, сите имаме одговорности и сме подеднакво важни во домот и грижата за него. Представено едно семејство кое што секоја недела има не еден традиционален ручек и верувам дека тоа е многу важно за секое дете. Тоа останува некаде длабоко во меморијата и кога подоцна тие стануваат некои возрастни личности, имаат едни здрави навики, здрава идеја за тоа како треба да изгледа семејството и така натаму. Исто така се провејува пораката за херојство, истрајност и упорност. Значи, мачето Мице многу пати бива искарано од мајката, најчесто таа е нели, која што го кара, за сите бели што ги прави, меѓутоа тоа е упорно секогаш во својата намера, прави онака како што ќе намисли. Исто така, провејува пораката за пријателство, во последниот расказ, кој што се вика Мице и Бела. Бела е кученце, кое ние навистина го имаме, и тие на крајот биваат другари. Значи дека пријателство е возможно и помеѓу маченце и кученце, како што е возможно во животот помеѓу дечиња кои што сакаат, имаат едни размислувања, имаат други размислувања, едни тренираат фудбал, други тренираат одбојка, меѓутоа тие сепак можат да бидат другари. И многу важно според мене е моментот на тие да почувствуваат емпатија, што значи дека треба да чувствуваат и сочувствуваат со другиот. Тоа се, да речеме, тие главни пораки, кои што ете така се провејуваат низ расказите и едноставно ми беа инспирација и сакав децата да преку нив да допрат.
Што се многу важни, може би некаде подзаборавени, баш убаво што сте се сетиле за да ги поттикнеме повторно оние вистински вредности. Инаку, допирот со пишаниот збор не е нешто ново за вас, вие сте љубител на македонскиот јазик, на пишаниот збор, ако не се лажам, имате и студирано нешто поврзано со тоа, не знам дали сте работеле како професорка, но не е никогаш доцна. Да, во право сте, да, дипломирав на филолошкиот факултет, македонска книжевност и македонски јазик. Всушност, тоа ми беше една од најголемите желби во студиите, некако јас да се поврзам со децата и да работам со деца. Сега, условите беа такви какви што се тука во државата, не успеав во таа струка да се вработам, сосема друго нешто. Работев и работам изминативе 20 на години. Меѓутоа, некако секогаш тлееше оваа идеја. Може ми не да биде тоа книга за деца, јас имам и свој блог со поезија, некако тоа така низ годините. Едноставно не се решив да објавам книга, меѓутоа ова ете така дојде како стоеше дури 3,5 години подготвена, значи напишана, подготвена, требаше и малку храброст, нели? Сепак децата се специфична публика, треба да најдете начин и најискрена да допрете до нив, значи ако тоа не го постигнете, тогаш вие неуспешно на што сте си го замислиле и направиле. Така, каде можеме да најдеме оваа книга и дали нешто Татјана подготвува ново? Па вака, како што на крајот од книгата наведувам, дека повторно ќе се видиме, да, јас веќе имам неколку идеи за тоа како можеби би продолжило или би имало втор дел од оваа книга. Најдов на добар пријам кај децата, бидејќи бев поканета во неколку училишта во Скопје да гостувам. Значи, буквално не можам да си отидам цели 2 часа, ние читаме, разговараме за миленичиња, за обврските дома, значи, тие едноставно сакаат, кога им читаш и сакаат да се искажат, сакаат да биде чуено нивното мислење. Да, и многу се смеат и многу ми е драго, а инаку книгата може да се најде, значи издавачката куќа Или и ја има во книжарницата на Или, таа се наоѓа во центарот, исто така и во книжарниците на литература. Ви благодарам многу. Ви благодарам и вам на одвоеното време. Драги мои, се надевам дека ви се допадна она што го слушнавте и како што кажав, мачето Мице ќе биде дел од Сејчи дом. Веќе слушнавте каде можете да ја најдете и верувам дека ќе уживате читајќи заедно со вашите дечиња и внучиња.